Добро дојдовте во Метео на Телма. Сончево, стабилно и многу топло време, временската состојба која имаме првиот ден од викендот, а таквата временска состојба ќе ни потрае и до крајот на денот, но и за време на вториот ден од викендот, односно утре во поголемиот дел од земјата, сончево, стабилно, исклучително топло време со дневна температура која на повеќе места ќе го надмине 35-тиот степен, во делови од земјата се очекува да се искачи и околу 40-тиот степен. Во утринските часови, утринска температура која на повеќе места ќе биде над 20-тиот степен, а дневната температура ќе се движи во интервал од 32 до 40 степени. Скопје во утринските часови со утринска температура од 21 степен, за Скопје прогнозирана дневна температура до 39-тиот степен, како и во Куманово, Велес, во Тетово 38, топло утре во Маврово со дневна температура до 31 степен. Крушево 32 степени, во Прилеп и во Дебар 36, Битола 35 степени, во Охрид дневната температура до 34-тиот степен. Исклучително топло време се очекува утре во југоисточниот дел од земјата. И таму во раните утрински часови утринска температура која ќе биде и над 20-тиот степен, а прогнозирана дневна температура до 39-тиот степен во Демир Капија, Кавадарци 37, како и Радовиш, во Гевгелија наутро 22 степени, дневна температура до 38-тиот степен. Кон крајот на денот не е исклучена можноста од изолирана појава на краткотрајна локална нестабилност со краткотраен пороен дожд и појава на грмотевици, но сепак во поголемиот дел од денот и во поголемиот дел од земјата стабилно и топло време. Во Берово исто така во попладневните и во вечерните часови ќе имаме услови за краткотрајна локална нестабилност, дневна температура до 33 степени, Виница 39, во Штип дневната температура утре до 38 степени. Во понеделник слична временска состојба, сончево, стабилно, многу топло време со дневна температура која во делови од земјата ќе го достигне и 40-тиот степен, во утринските часови утринска температура во интервалот 14 до 23 степени. Во вторник, во попладневните и во вечерните часови ќе имаме зголемена облачност која на повеќе места ќе биде проследена со пороен дожд, појава на грмотевици како и засилен ветер, а овие процеси наместо ќе бидат и поинтензивни и ќе бидат застапени во форма на краткотрајно локално невреме. Во вторник во однос на температурата, без промена на временската состојба, ќе се задржи сончево, стабилно и исклучително топло време и дневната температура ќе биде во интервал од 31 до 39 степени. Е, веќе во среда потпаѓаме под влијание на северно воздушно струење, умерен повремено засилен па и силен ветер од северен правец, што ќе услови да имаме освежување, односно пад кај дневната температура за околу 6 до 7 степени во однос на она која имаме за време на овој викенд и ќе се движи во интервал од 26 до 34 степени. Гледавте Метео, останете понатаму на Телма и пријатно.